Преку проект на USA, компаниите INT и Astivo ги расшириле модните линии на американските студенти дизайнери на европскиот пазар. Лори Брок е од Корпорацијата за економски развој Карана во Арлингтон, преку која се поврзале студентите и компаниите. Со овој проект веќе гостувавме на неколку модни недели во Германија. Организиравме деловни состаноци со потенцијални купувачи во Велика Британија. Американските дизајнерки Карен Катања, Джесика Грей и Алисон Джордан се задоволни од професионалноста на македонските текстилни компании во реализирањето на нивните замисли. Имаат одлично производство, одлично е завршија работата со дизајнирањето на нашата линија и имаат материјали кои ни требаа за нашиот дизајн. Се надевам дека ќе имам можност да стажирам летово во Македонија и да работам таму како помошник дизајнер за модна женска линија. Бев многу задоволна кога видов како професионално го преточиле мојот дизајн во краен производ. Дипломираните студенти од Универзитетот Меримаут од класата за мода и дизајн се надева дека ќе најдат работа во една од угледните мондански светски куќи. Секој со своја среќа, бидејќи доаѓаат од разни делови од светот, можеби ќе успеат да заработат. На ревијата беше представена и модна линија за мажи. Но и за најмладите. Посетеноста на настанот беше најдобра потврда за можностите за соработка меѓу амбициозни дизајнери од САД и цел свет од една и македонски компании од друга страна, за потикнување на извозот и отварање нови работни места.